Celta nova kampanja i su pomoć na edukativno-preventivni aktivnosti da se podigne nivoto na собраќајната култура на сите учесници во собраќајот, но посебно на пешаците. Пешаците треба да сватат дека се равноправни учесници во собраќајот и да ги почитуваат правилата и прописите. Најголем проблем покрај нели учеството на пешаците е брзото возење. Брзото возење не само што е најчест прекршок, туку е најтежок прекршок, затоа што е клучна причина за сообраќајни незгоди со жртви. Не брзајте нигде, една минута нема да смени ништо. Особено по младите, сега додека се матурските постави и сите други кои што туку почнувате да управувате со возило и да сте пешаци, се разбира, бидете внимателни, чувајте го својот живот, чувајте ги животите на другите.